Во текот на првите 5 месеци од оваа година имаме во внатрешен промет извршено повеќе од 22.000 инспекцијски надзори. Се со една цел, да на граѓаните им обезбедиме здрава и безбедна храна. Нашите инспектори, поготово на начинот на чување, соодветно декларирање и ставање во промет на безбеден производ со рок кој што не е изминат, посветуваме посебно внимание.